Книга за буквите, веселата азбука. Едно сончево утро, буквата А, која е првата буква од азбуката, се прозевна многу силно. Додека се прозеваше и будеше, таа ги ширеше рацете нагоре, а нозете надолу. Викна гласно буквата А и остана така изместена и посината од напор да лежи во креветот. Дали знаете, дечиња, дека мајка на сите букви е азбуката? Па кога дојде мајката азбука да ја праша првата буква А дали сака да пие млекце, малку се изненади. Буквата А веќе не личеше на себе. Мајката азбука мислеше ли што се случило? Ова моја буквиче не е А, си рече. И наеднаш, оп, се сети. Тоа е буквата Н. Еднаш додаде. Буква А. И те замолам да се вратиш назад во својата форма. Нема да можам да те разликувам од твоето братче, буквата Н. Буквата А ја послуша, иако и беше забавно да остане така растигната. Потоа, мајката азбука отиде да ја разбуди буквата Г и да ја подсети да ги направи утринските вежби. Ајде, буква Г, стани да вежбаш, рече азбуката. Еве вака изгледа буквата Г. Но буквата Г е една голема, мрзилива буква. Таа ниту вчера не вежбаше, ниту завчера, ниту ден пред тој ден. И кога буквата Г го тргна кебенцето, мајката азбука остана зачудена. Ау! Буква Г, сине, па тебе ти се подул стомакот. Веќе не личиш на себе. Ми личиш, ми наликуваш. Ти си иста како буквата Б, извика мајката азбука. А Б е првата буква од зборот банана. Во тој момент дотрча буквата Ч да се пофали на мајка си дека цело утро вежбала. Мамо, погледни каков мускул имам на раката. Утрово многу вежбав. Рече буквата Ч и силно се напрегна за да покажа колку е голем мускулот на раката. Ете ја буквата Ч со мускул. Но, бидејќи буквата Ч толку силно ја стискаше раката, таа почна да и се тресе. А мускулот не сакаше да се појави пак. Па буквата Ч седна долу, малку разочарана, и мислеше дека така ќе се седи, и дека се едно е дали личи на себе или не. Таа мисли дека заличува на буквата Ј. Но сега тоа и не е важно кога веќе го нема мускулот. А едно мало маче седна во скутот на тажната буква Ч, која личеше на Ј, и ја погали. Леле, леле, леле! Денес буквите решиле да менуваат форми, извика мајката азбука. И само што сакаше да ги доведе во ред своите букви,
Отзади мајката азбука наеднаш се појави буквата Л. Како лист. Јуху, мама веди ме. Речи си пееше буквата Л и скокна отзади врз ниската клупа во празната соба. Буква Л веќе не сум. Погоди која сум. Буква Д како дрво. Што ли ке се прави? Помисли азбуката и веќе не сакаше да оди кај следната буква, бидејќи не знаеше што ја чека. А време беше и за доручек. А затоа гласно викна за да ја слушнат сите нејзини дечиња. Деца, сите веднаш да станете од вашите креветчиња. Да ги измиете рацете и лицето со сапон и вода. А забите со четката за заби и паста. А потоа дојдете да се преброиме. Додека мајката азбука зборуваше, зад буквата А мравојадот ѕирна, барајќи ја црвената мравка. Буквата О веднаш отиде да си ги измие рацете, а буквата П веќе си ги мијаше забите. П заби мие, О лице трие. Сите букви ја послушаа, иако беа нерасонети. И се наредија како што треба, еве вак. А, Б, В, Г, Д, Г, Е, Ж, З, Д, И, Ј, К, Л, Л, М, Н, Ñ, О, П, Р, С, Т, К, У, Ф, Х, Ц, Ч, Дж, Ш. Додека буквите од азбуката се будеа и редеа, Тања, девојчето од шести кат во една црвена зграда, веќе беше станата, измијана и спремна за појадок. После појадокот, Тања седна на масата во својата детска соба да ја пишува домашната работа по македонски јазик. Тогаш, мајката азбука им рече на буквите. Помогнете и на Тања да ја напише домашната задача. Но прво, посакајте ѝ добро утро. Ајде, буква Д, ти си прва. И добро утро, Тања, беше испишано на почетокот во тетрадката. Тања се насмевна и започна да пишува, мислејќи колку е убаво да си ја знаеш азбуката на мајчиниот јазик.